Денес е 1 август, ден кога во 1998 беше закопан нашиот најголем македонски деец после Втората светска војна, господин Драган Богдановски. Закопан е во Куманово на градските гробишта. Историјата негова и смртта беше трагична. Два месеци чекаше погреб. Умре на 1 јуни 1998 во Данска, патувајќи за Швајцарија на посета кај еден свој пријател, наш пријател од ВМРО. Тој беше еден од во диаспората најактивен за македонски работи. Имат лежано в затвор во Идризово 9,5 години. После беше ослободен и префален во Шведска. Од 1990 година живееше Шведска 8 години кај мене во мојот дом. Тој беше како еден почесен татко и дец, и сите го познавае во Малмен дека живеат кај нас. Тој имаше стан посебно, само ради што имаше шведска национална пензија. Ради што беше доби таква, ради што беше малтетиран од нашиве власти. Имат живеано во Норвешка, Јужна Америка, Северна Америка, Европа, а имат патовано и Австралија, секаде, а најмногу во Европа и во Македонија, посебно. Имат основано дом, Движењето за ослободување и обединување на Македонија и прв председател, а во 1989 година во Минхен се собираат Драган, Мане, Лупчо и Борис и Владо и е основат партијата ДПМНЕ. ДПМНЕ и ама се основа ДПМНЕ без придавката ВМРО. Ама покасно во Ресен од нашиве кодоши и шпиони, поначало со Владимир Тренталовски, се додават придавката ВМРО за да можеме двака да патиме и да не колни секој. Значи, да се знаят и македонскиот народ мора да знае дека е основано ДПМНЕ, а ВМРО е придадено овде во Република Македонија од наши кодоши и предавници. Јасно и гласно, тоа може да го потврди и господинот Мане Јаковлевски, ко уште еден од тие поздравите членови и основачи на нашава партија и на панадворешно ВМРО. Во 1991 година се основа по идеја на наши од надвор во ВМРОвци се обновува задграничниот комитет на ВМРО, на историското ВМРО. Во Берлин имавме собир на кој присуствуваа представници од Америка, Европа, Канада, а од Европа оскоро од Полска, од Чешка, Словачка, Русија, Хрватска и кај што имаше и од Македонија. Беше избрано раководство на чело со покојни господин Драган Богдановски, кој беше избран за прв председател на обновениот задграничен комитет на ВМРО. Во тоа раководство и ја бев избран како член на одборот, како представник на Скандинавија, на Шведска, па се одеше и на
региони. Секој регион да биде застапен барем по еден представник. Полска, Чешка, Словачка, Источна Европа со еден представник, Западна Европа со повеќе и поголема, Северна Европа со 20 представници и така се одеше Америка, представници Австралија. Имаше празници сите делови на светот кај што живеат Македонци беа застапени. Ја мислам историски дека најправишно раководство беше избрано во за ВМРО тогаш. Ама по и долго, скоро 2 години убаво работевне, ама по наредба на пошо дојде под кавга меѓу Лупчо и Драган, односно Драган и Лупчо поради патот во Канада и Америка и поради тоа како што појде кај Бугарскиот патриотски фронт на место кај нас. И дојде под голема кавга меѓу едниве што бе за македонските работи и ова друго што беше бугарско крило и другиве крила просрпски или други работи. И дојде па да спои и во 1993-та германското крило изврши еден со себе упад, удар, да го наречеме партијски организационен удар, на кој се свикае само тие што беа по моје групшовисти, а крилото од Драгана и од другите наши не беа свикани. Се изврши еден неверојатен пресврт и удар и измена па на раководството. Покојни Драган беше сменет, јас беа сменет и сите што мислеат тие дека се драганисти наречени. Што беа па за Македонија фактички. Тогаш беше Мане Јаковлевски избран па за председател и сите раководители беа од Западна па Германија. Што беше целта и намерата на ДПМН и на Лупчо, нека го каже самите тие. После и јас и со покојни Драгана од 90-та година до 91-та и 92-та и 90-та најмногу се расправни за постојањето на Лупче и на Бориса за председател и за генерален секретар. Од и тие не бе кадри, не бе способни па за таа функција. И нема е македонска крв, што сега па понаше. Ама се стори. И за ова, и за придавката ВМРО што се придаде. И покојни Драган, и тоа ви каже дека е направена голема грешка, дека таа е во ресен направена поводом на Владо. Централовски не оправдуваше, ама не собра сили да ја смени таа одлука. Јас ево сакам и барам од тогаш до денешен барам македонскиот парламент, собранието на Македонија да усвоите една резолуција и да го заштитите историското ВМРО. Зборот ВМРО е на секој македонец и секој кој е за Македонија. Да не се употребува за партиски цели. Тоа е јасно, погласно, ама ево до денешен ни јас, ни многу наши деци од странство не успеавне тоа. Почепати се упати и петиција па до парламентот македонски, кај заврши, Бог знаете. И не се јаво до денешен, и апелирам и на новиот состав на собранието да е разгледат, и идниот состав, да еднош за се сега го заштитиме името изборот ВМРО. Е, што е ВМРО, а што е партија. Едно е организација, а друго е партија. Тоа македонскиот народ или не го пред, или не знае што е организација, што е партија, па не се бунит овде многу за тие работи спрема нас по странство. Покојни
Драган, ево, Бог да опростит, што е денешен ден погреб во Куманово. Во 1993 декември и јануари и мал дел присуваше во Република Македонија за последен пат. Ко бевне овде, остваривне многу стредби. Во Трслајца имавне собир на сите стари вамаровци од Струшко, охридскиот регион или крај, на кој само од тие постарите беше поглавен Разме, што беше првиот председател на Обшенциот комитет на ДПМН за Стругав. Поче средби остваривне и во Охрид, и во Ресен, и вамо таму, ама јас си заминав порано и оставив Драгана на чување на Владо. Покажувањето на покојни Драган дека во Прилеп го биеле тепале нашите од ДПМН. Таа е негова изјава која знае секој скоро повобавна. Сведоци за ова работа имаме многу, ако е потреба. И таа работа, и поче покојни Драган од 94-та, почетокот на февруари, не појде во Македонија жив. Се уплаши, имаше големи притиски и во Шведска, па му се случи, го фрлија во контајнер, кај што патувал, тој викаше дека биле наши удбаши и кодоши од Македонија и од партијата. Просрпски и пробугарски понастроени. Ама поминал некој лекар па со куче и кучето па го спасило. Имал стеја, имал ден, имал век па да преживе. Лече, ако не поминал лекар па со кучето, не може да куче си е куче, осеќат карфи и други работи. И од тогаш уште поче се заплаши, му влезе страво дека својата партија сака да го уништи. Иако е основач и татко на ДПМН, после сојзот на комунисти на Македонија, најголемо зло му направи нему ДПМН. Повеќе него СДС. Тоа е јасно и гласно. И после па се заплаши и се поче се затвори у дома, само патуваше ретко кај своји јаки пријатели во Германија, Швајцарија, Франција. Тука само близко, ама најмногу седеше па во Малме. Не, беше толку заплашен што чудаш. И доби и тој и од затворот, и од мачењето имаше многу големи маки па со нозете и со шеќерна болест. Таа шеќерна болест па му се разви покасно уште повеќе и не сакаше да се лечи. Имаше таа непозната изјава негова секогаш. Ко пес се родив, ко пес сака па да умра, пошо ево, ко пес живеам што не ме сметат ни партијата, ни македонскиот народ па жив. Никој неколку години не го побара ни за жив, ни за мртов. Ни за помош, ни за ништо. И така, тоа седо и така. Одевне на лекар, па го носевне ваму таму, ама не сакаше да се лечите. И така, на 31 март, мај, вечерта, 98-ма, беше дома, му направи жена ми вечера, посо риба, се наде, ја го однесов тоа му кај што поживеше и тој викаше уште дека ова ќе мит последна вечер, ќе виш немаш да ме виш поче. Јас са бајлето појдов уште са бајле околу 5 до 6 кајни во стан, ама беше веќе за заменет. Тој уште во 4-5 заменел од дома, од прига така. И така, после обаравне преку полиција ваму таму, ама пошто немал оставено ни еден јавен документ, тек после преку социјалната служба па на Малме и Шведска, па не најдоја дека бев не па запишене таму и во социјално, и во болница, дека
ние панко најблизиот род во Малме. Ама тие праше после за фамилијата, имат фамилија во Осло, жена и двајца сина, едниот син почина млад уште на 32-3 години. И сувените пронајдува дека не бил тој оставен законски во жена. И морат жена му прво па да одобрат. И Јоманка па ја се јави неизе и ние ја се јавине и службено ти ја се јави и ќе чекавне одговорот. Прво фамилијата. Чекавме скоро две недели, ама ти рекој, тој за Македонија па си живееше, Македонија преко го закопат. Нас не интересират. И така, после две недели, месец ту не пронајде, две недели ваму и две недели после па чекавме да се среди со сандако, со сите документи од Данска, да го префалиме на аедром во Каструп, Копекаген, да извадиме сите документи па што треба за да го несиме. Оти последна желба беше негова, секогаш ми каже, Боге да ме закопате во селото моје, Клековиска, така отприлика. Ама фамилијата негова рече дека таму немат услови за закоп, него морат Куманово. И пак последната работа или збор имаше фамилијата негова и одлучија во Куманово. После, се дали и во Скопје на аедром, така, околу 30-31 јули замина па за Скопје, и, ама па во Скопје фалило некој документ, така вика властите на тогашна Република Македонија, владата. И побаравме пријатели и благодарност на Димитар Пудлевски, тогашен подпредседател на македонската влада, ни помогна, ако беше од СДС, голема благодарност изразувам и сега и нему, и на нашиот поп во Малме, прото Блажо Пожарски, оти данските власти сакаат да го изгорят и не барвне помош, и попот ни помогна да каже и на Шведска и на Данска, дека по нашите православни адети и традиции не се пали. Не се пали, не се кремира човек, него се закопит, како е така. Јас голема благодарност поизразувам сега и на Будлевски, и на Кожарски, и на Сатрганичниот комитет на тогашно ВМРО, проначало со мене Јаховлевски, што тие ни помогне финансиски. Така, имаше една емисија па за Драгана, снимена од македонската радиотелевизија. Јас можам да тврдам и да докажам дека тоа е чист фалсификат што го зборуваше Владо Фронталовски и многу други. Никаква врска, наеме тие за животот па на Драгана од 94-та па до 98-та, а за Сакот Баремич. Тој фалсификат треба македонската телевизија да се го опрешит и се го преправит, ама до ден денешен не е преправено. Жално е и трагично што уште во сега и сега па се снимат фалсификувани емисии па за нашите од ВМРО, по странство. И така, Драган беше на 1 август покопан на овој ден денешен во Куманово со присуство на неговата фамилија, посебно овој покојни Звонко Станковски, ние преко него све контактиравме, сите врски оде меѓу нас и него. За други не, тој имал голема фамилија, ама тоа е. Сега се презивале Станковски тие, поради безбедност на фамилијата. Сега ще ме Станковски биле порано Богдановски сите. И директорот на музеот почината Јовица Станковски на Кокино, и тој му беше роднина. Но да ли беше внук, да. Нешто му беше. Да, еднаш ме викнаа во Куманово, кажував монолози. Е, биште, таа
Да. Значи е тоа што. Ти затоа се они патриоти и тој беше во ВМРО. Е, па на, да, е тоа, така да. Син му беше советник на Груевски. Да. Јас многу ми е жал. Игрев ево со Лјупчот и тогашното раководство на ДПМН по постапни дивјачки спрема основачот, таткото на партијата и еден од најголемите дејци, ако не и најголем во македонската историја, во диаспората правиме по муабет. Ама тоа така. А и другото раководство па на Никола Груевски не собра сили и начин да го рехабилитира. Да го рехабилитира покојни Драган. Уште Драган не е рехабилитиран. Жално и срамота и трагично. И се плашат луѓето да зборуваат. Да, а уште се плашат да го денес. А може и та, да и денешното раководство е опортунистичко спрема Драгана. Богдан, што е работата? Бог знаете. Ево, уште не сакат, не е му давни, тој, значи, може и сега јавно да кажа, пошто имаше свој личен ракопис од затворот во Македонија. И рече, после 25 години, да го... Објавиме. Да, да го објави. Мојата черка, пошто сега е активна во ДПМН, е главна советничка на председател на партијата за меѓународна дипломатија и меѓународно право. Ја однесе таа брошурата, ама партијата уште се плаши, по моје селски речено, се плаши па да ја објавите. Шо е работата, Господ знаете или Бог знаете, до ден денешен, ево, Драган Богдановски е табу тема во Република Македонија. Почеје ценет во Егејска, Пиринска и во светот, него овде дома. Ако за ова држава имат многу предонесов да е самостална. Еден дел македонски, еден дел, како што Гоце Тилчев па го рече и така, испадам дека само еден дел ќе биде македонски. Словен, ево, не, ние на влада, ни еден парламент, ни својата партија и колку време беше па на власт, не презеде мерки да го рехабилитират, да му направат еден убав споменик. И Иво Куманово, она не е баш споменик како што личит. Тој заслужува да има споменик како нашиве други, како Гоце Делчев, Јанес Сандански, Чосето, Ченто, во тој, во таа група да го ставят, а не уште ни споменик имат убав на градските гробища во Куманово, а ни некаде низ Македонија. Барем на площадот по Куманово да му напред, ако не нешто друго. Мој совет е и барање, ако се може, барем нема врска која влада, што влада е, кој се борил па за Македонија, да е почесен и обележен честно и поштено. Јас апелирам, ако не да се напете на историска група од наши историчари и други дејци и професори, да видиме што тие спората од 45-та до денешен ден работала и кои биле тие кои придонесле за ова денешна Македонија. Може би некоја генерација па ќе успе, ама како што работава, ние немат па да дочекам. Ај, ја апелирам и, апелирам и до сегашното раководство на ДПМН да ја кажет работава, зашто па со покојни Драгана се молчат и се чутат. Што е работата? Да кажи, дали ова или ова, или ова. На мој име, ова и своја рекла казала, секој си кажува па на свој начин, а имате ова, ако не. Од 90 па до 98 година е живеан
па во Малме некад уште ќе порано барав историчари па да дојдат во Малме, ако не јас, Трујов, наш народ па да прашат. Кој е Драган и што е Драган и што пред Драган? Во Малме како живеал и што живеал. Во секое време уште имаме живи личности кои го познават Драгана, кој бил дома, или в црква, или в клуб, или ваму таму, или на улица. Многу го познават македонци од Малме и тие ќе кажат висината. И за погребот. Дека, ако не беше посебно, благодарно се опатам по домовата сопруга Јованка, скоро два месеци изгуби ден и ноќ да ја средит ова работа. Та, убаво знаете. Шведски и така. И јас јасно и гласно кажувам и сега, најголема заслуга за погребот на Драган и што е погребан во Република Македонија имат мојата фамилија Чорески од Малме. Мојата сопруга, јас и децата. Ево, децата па го познавеат, нека дојдат да ја кажат висината мојот и Нада и Гоце, го познавеат него убаво, како поминале дома и така. И да се исправи таа историска неправда спрема Драган, да се стими нека нова емисија за Драгана од јавниот македонски сервис, македонската радио телевизија, ама со прави сведоци и документи и слики. Јас ставам на распагање, мојата фамилија стоит и тие што секаде. Тури има време да се живи уше, ајве, по-постариве. Од манета па до мене. Други, оти се изумерет многу наши од Вамаро или тие што биле в затвор, што му биле нему стражари или чувари или нешто друго, а вистината пресекаш вет. Ево, до ден денешен ни чувар, ни никој кој го пацали или го чувале Драгана од Солунска глава па до Идризово не се појавил во јавност па да кажет што прел Драган, како бил, што работел. Ево, јас патувам из ова апел до тие што го познавале лично Драгана па во затвор и кои биле со него затвор, не само тие што биле во раководните органи, него и обичните робјаши политички и другите, па да кажат па висината. Многу е табу тема Драган. И Драган, ево и Благоја Шамбеска може да спомне еден втор човек, што еден најзаслужените, што беше секретар па на дом, што го убија нашите удбаши, удба па го уби и него, Југословенска. Табу тема се нашите, додека Хрвативе да иземе пример, скоро за секој настан, за секој убиен Хрват од тие спората, па направи пресек и ги најдоје сите убијци. А ние уште чутиме таа тема е. Ни зошто е Благоја убиен, ни зошто е овој, ни зошто Драган лежал затвор, ништо не се кажува за нашите прави ВМРО. Да правиме разлика, едно е ВМРО, друго е да памене. И мора да осватиме тоа и да го поштоваме, да не потребуваме зборови без потреба, да не го валкаме историското и свето име ВМРО. Тие четири букви се свети за македонскиот народ и секој која сака и ја поштува Македонија без разлика на вера, нација, култура и јазик. Јас се надаваме дека може би идниве генерации па ќе ги отворе тие табу теми за македонската диаспора или кауза за нашето востранство, што имаме работено и колку заслуги имаме за ДПМН. Јас можам и јасно и гласно кажа, диаспората имат огромни заслуги па за ДПМН. Ако не беше диаспората, не ќе беше и ДПМН. Тоа јас можам да го кажа, ево и ако не мане нека се појави нека кажат дали су во тоа право или не, или други наши дејци од странство. Ама ево сите се мане
јас друг не е активен. Никаде, ниво партијава, ниво тие спорава, скоро сите се повлекува. Ево, само мане е поактивен, зошто како не е моја работа, нека си одлучите партијата, што имат и заслуги, и минуси за работата за македонскава кауза или интерес, или како да речеме, што имаме работено, неработено, колко заслуги. Ја кажет и за Драгана, и за Благоја, и за многу други дејци наши македонски. И зошто партијава, ево и под ова ракоство, и под господин Христијан Мицковски, Драган Богдановски е табу тема. Ево. Кога зошто и никој не кажа што е работата, што е причината, па да разбериме. Дали ова работел или она работел или ова. Што работел, нека се излизи па на видело. А не вака се чутит и не знаеме кој па да фатиме. Да се кажит, пошто тој е основач и татко на ова партија и најголеми заслуги имат за овој подем на партијава. Тој и јас можам да се флопам со него, не окријам. Имам и документи, и сведоци, и све што имам работено за спас па на партијава. Посебно ако беше тој историски судар меѓу Драган и Лјупчо, како е спасив партијава од пропас, од тие кавки, само тоа друг па ќе го коментираме. Сеја барам и апел патом и до Собранијето на Република Македонија, и до македонската влада, а посебно до партијата ДПМНЕ, да се барат да покојни Драган се реабилитират и да се кажат вистината за Драган Богдановски и да му се одат голема чест. Како 1 август сега што е например покупов погребов официално во македонскава православна вера, битно е погребот, а не датумот кога е умрен. А македонскиот народ тоа не го сваѓа, дека не е битно 1 јуни, него битен е 1 август за покојни Драган. И ќе видиме денес, тоа ќе го спомнат преку телевизија. Ја не верувам тоа. Нема шанси. И порано па го спомнае пани од сега во емисијата години во нашој историјата па на светов или македонскиот народ. Ево со мојов личен пријател Тихомир Стојановски. Единствено што му давам изјави под ден денешен е тој. И за сега тој ќе остане, па што друг ја не гледам, јавно кажувам дека македонски ве јавни гласила треба од темел да се преправет. Да не бидат продолжена рака на власта и партијата. Ние имаме партиски телевизии или све под диригиране. Јас јавно кажувам дека ево моментално немаме ни една македонска јавна национална телевизија. Ево, ко формира македонска тројка спорт, петка за деца. Тројката е за спорт, четворката е за други ви националности, двојката е за албанскиот фашиптарите, а македонскиот народ па нема телевизија. Зошто ја да немам шеска да ми оформи мене да си гледам само македонски драми, филмови, емисии, народна забавна, сериозна музика, ама да е све македонски. Све имаме сите канали, ги имаме, само немаме македонски национален канал. Јас не можам. Ево, радио може имат уште малку, радио ЛАФ, радио МЕФ. Ќе пушиш 24 сати е македонско. Да. Ние македонска национална телевизија немаме, македонски канал немаме, ние македонците. Викат, ја не сум ни националист, ни голем патриот. Го барам оне што ме следуват. Ако мојот канал двојка да би така, канал четврка така, зошто да не се направи канал 6 за нас македонците, за македонски народ?
кој ќе опуштат, да знам, и ќе се чувам телевизорот само на тој канал. Кој ќе го чувам, ја, сега моментално, ево, скоро 30 години, само, откако постои Радио Лав, само него си го слушам. Тоа, Радио Скопје, умре, кој беше порано, знаев, ја, в село или Охлиќе опуштав, во 5 до 5, химната пече, ќе ми спееше секое утро, ќе си почеше. Што забавна, што сериозна, што народна музика, што зборвење, ама све беше македонски. Дојде време се ево, ако ви гет комунизмот или социализмот. Јас го тврдам тоа, бивне поголеми и подобри македонци. Македонскиот народ уживаше многу права. Јас јавно кажам дека она што го доживеа во комунизмот и во социализмот, македонскиот народ ќе го чекат со генерации да го доживеат пак. Имаме своја национална телевизија, каква таква, еден, два, наши бе. Радио Скопје, прва програма, па знаеше, 24 сати си беше све македонско. А, ако лажам ја или мамам, прашите некој други. Ја немаме ние, Радио Скопје да опуши се, е катастрофа. Или како се гад, македонски јавен сервис, програма еден, нема врска име и презиме толку, колку содржината. Не.